да се куртулиме од маки и страданија и да пресушиме реките од крв и солзи. Елате при нас, браќа, да ги слеиме душите и срцата и да се спасиме, та да ние и нашата челад и прачелад да живеат мирно, да си работат спокојно и да напредуваат. Ако е потребно, ако е потребно, до еден ќе умриме под барјакот за нашата и вашата слобода и за нашето и ваше право. Слобода или смрт е писано на нашите чела. Слобода или смрт е писано на нашиот крвав бајрак. Ние веќе го кренавме тој барјак и нема веќе враќање. Нека Господ Бог да ја благослови светата борба за правото и слобода. Нека се живи борците за слободата и сите чесни и добри македонски синови. Ура за автономна Македонија! Манифест на првото заседание на АСНОН до македонскиот народ. 2 август 1944 година. Македонски народе, во деновите на најголемите световни стресенија, во времето на најкрвавата борба на македонскиот народ, твоето прво народно собрание, израснато од крвта и животите од најдобрите свои синови, во твое име излегува пред лицето на цел свет да каже на пријатели и душмани, на сојузници и окупатори, на блиски и далечни, оти македонскиот народ е решен да заживее слободен живот и оти никаква сила на светот не може да му застане на неговиот пат кон полна национална слобода. Македонски народе, овие исторически печалби кои ти ги оповестува твоето прво народно собрание, не се ни случајни, ни аризани. Тие се плод од реки пролеани крв и купишта коски посеани од едниот до другиот крај на Македонија. Во петвековното ропство разни поробувачи ја грабеа твојата земја и го поробуваа твојот народ. Единото средство кое не можеше да ти биде ограбено беше борбата. Таја остана најсилното оражје во твоите раце и ти помогна да не бидеш збрисан како народ. Во деновите на Илинденското востание и Крушевската република ти разбра колкава е силата на това оражје. Илинденското востание откри пред цел свет колку е тврда твојата решеност да не бидеш роб на никого, ами да живееш како слободен народ. Револуционерната традиција на Илинден пак оживеа. Настануваат најславните години на твојата историја. Настанува епопеја на светата народно-ослободителна борба, во која ти се препороди како народ и се осети ослободен да си ја земеш судбината во сопствени раце. Во неравната борба, во која ти влезе смело, израсна од малите партизански одреди првата во твојата историја народно-ослободителна војска, која го прослави македонскиот народ и име по цел свет и стана страх и трепет за фашистичкиот окупатор. Сјајните победи при Кичево, Дебар, Тушин, Ристовац, Злетово, Кратово, Струмица се славна историја на твојата војска. Ослободувањето на Македонија е нејзиниот свештен завет, надахната од љубовта за својот народ, запоена од духот на Делчев, твојата војска ќе го исполни тој свештен завет и нема да го испушти орјажјето од рацете, дури последниот окупаторски војник не биде избркан од нашата татковина. Македонски народе, браќа и сестри, зората на слободата изгрева. Од крвавата слобода израсна веќе слободна македонска држава. Но борбата уште не е завршена. Прегнете ги сите сили да се истргне слободата што поскоро, да се зачуваат печалбите на сегашната борба. Мобилизирајте ги сите снаги за изградувањето на нашата држава. Да живее македонската држава!